Нора Шакири и незиниот свршеник Марко Маркович неодамна застанаа пред нашиот објектив за да раскажат како паднала понудата за брак. Од тој период по наваму Марко и официјално е еден од најважните ликови во животот на Нора. Ама на врвот од листата на најважни има уште една фигура, незиниот брат Бени Шакири. Генерацијската разлика е 13 години, а колку се слични и колку добро се познаваат, проверивме низ тест. Број на чевли за старт. Ја носам 46, Нора 47. Јас 47, Бени 45 или 46, така не, тука нешто така. Али мислам 45. Омилена боја? Мене црна, мислам дека и на Нора е црна. Црна, бела, сива, потемника и Бени исто сива. Многу сака сива боја, црна, бела, тоа е тоа, тука сме исти. Пикантно или луто? Ја сакам ултра луто. А Нора нешто баш и не е. Може пикантно. Ја ништо, Бени пикантно. Омилено јадење? Мене шпагети, Нора макарони. Орис, за мене, за Бени исто орис, шпагети, гравче, на мајка изета, сарми, пица. Омилена книга? Моја омилена книга е она нотарска на УЗП. А омилена книга на Нора е, немам поема, веројатно нешто од овие, како ги викаат овие книги, што се бестселери. Не можам да ти издвојам, а Бени сигурно, за Бени сигурно се книги кои што се поврзани со Јосип Броз Тито. Град во кој би живееле ако не е Скопје? Ја би живеел у Сарајево, а она би живеела веројатно у Париз. А ако во случај не е Скопје, знам дека многу го сака Сарајево како град. Јас Амстердам, Париз, така. Омилен предмет на училиште? Мојот беше секако физичко, а незиниот беше, не знам, географија. Мене социологија тогаш, Бени бидејќи беше првенец на генерација и основно и средно, мислам дека, не знам, географија, историја, математика, музичко. Омилена детска игра? Ја сакав джамли. Она, не знам, можда ластик. Види, со оглед на факта дека сум ја 13 години помала од Бени, за него не можам да ти кажам, не знам што му било омилено како дете, а јас, не знам, играв многу ластик, играв Јанино и Долга магарица. Омилен ликот цртан филм? Она овцана у Пинк Пантер, што стално јаде кјуте ги... Нешто кука се жали. А незин омилен лик е Олива од Попај. Мена Том и Джери, а мислам дека и на него се Том и Джери омилени ликови. Вино или ракија? Ракија не, вино неќе. Ракија. За мене вино, за Бени ракија. Пинџур или кавијар? Пинџур. И она. За мене пинџур и за Бени пинџур. Планина или море? Ја море, ама и она излеа море. За мене море, а мислам дека и за Бени море. Кафе или чај? Видиш, тоа е. Ја би пре чај, оној турски. А она кафе. За мене кафе, за Бени чај. Прв филм што го гледале заедно? Ја и она никад не сме гледале филм заедно. Или може да сме гледале да не се сеќавам, не можам да се сетам. Не се сеќавам, не знам. Кои актери би ги глумеле во филм за нив? Па мислам Майкл Мадсен. Он е вака малце лев настинат. Нора кој би ја глумел? Джесика Ланг. Оно што можам ја на пример да посакам да ме глуми мена, да речеме Шерон Стоун. Е. Мена да ме глуми, а Бени, не знам стварно. Понекогаш е до различната перцепција на деталите, друг пат до моментот, ама релацијата брат-сестра не значи дека едниот сигурно го познава другиот совршено добро. Генерално е така во секоја релација. Ни животот се учи и открива постојано, а Бени и Нора досега научиле еден за друг, може би не се, ама сериозно многу. Брат и сестра си се брат и сестра.